Венко Филипч, Нино Васев, Нехат Нухи, Ирина Сотирова Бухова, Стево Крстевски и Фатон Ахмети се главни виновници кои треба да понесат политичка одговорност за аферата на онкологија. Председателката на комисијата Рашила Мизрахи детално ги образложи прекршените закони и подзаконски акти на овие 6 ексфункционери. Доктор Венко Филипче, како тогашен министер за здравство, во критичниот период на кој се однесува извештајот на ДЗР, не постапил согласно надлежностите од Законот за здравствена заштита, исто така не постапил во согласност со Законот за јавни набавки, поодносно на Законот за здравствено осигурување не постапил согласно членот 59. Доктор Нино Васев, како тогашен медицински директор на ЈЗУ Универзитетска клиника за радиотерапија и онкологија, не постапил согласно законските одредби превидени во Законот за здравствена заштита и исто така не постапил согласно членот 9 од Законот за здравствено осигурување. Како директор не ги применил и важечките прописи од правилникот за сметководство на буџетите и буџетските корисници. Заклучоците на Мизрахи предизвика кавга помеѓу пратениците. На членовите не им се допадна имињата кои беа предложени. Од СДСМ ја обвинија председателката дека ја злоупотребила комисијата и прочитала заклучоци што се неизини, а не на ова собраниско тело. Пратениците на СДСМ наместо заклучоци наведоа барања за вистината да излезе на виделина. Побараа оставка од Мизрахи, а меѓу другото се правдаа дека за скандалот на онкологија виновен е системот кој 30 години наназад има слабости, а никако не е Венко Филипче, во чие време првпат била набавена биолошката терапија. Бараме основното јавно обвинителство поитно да ги расчисти со мнежите за злоупотребена терапија на клиниката на онкологија и потенцијално негативното влијание врз здравјето и животот пациентите. По два, постоеле долгогодишни системски слабости во функционирањето на клиниката, констатирани во извештаите на Државниот завод за ревизија за 2021, 2012 и 2008 година. Мизрахи преку хронолошки детален извештај за работата на клиниката за онкологија сакаше да ги подкрепи заклучоците дека политичка одговорност треба да има за 6 владини и здравствени функционери. Поради тоа што стручен колегиум никогаш не постоел, листата на лекови е формирана некаде помеѓу Министерството за здравство, ФЗОМ и директорот и не ги отсликува реалните потреби на пациентите во оваа држава. Страшно индикативно е тоа што во 8 месец 2018 година до Универзитетската клиника стига наредба, називот на документот е наредба од Министерството за здравство, во кое што веќе се дава спецификација, односно листа на медикаменти со јачини, со кои што се наредува што клиниката ќе набави. Заклучоците на пратениците од власта и од опозицијата се како ден и ноќ. Дали тие ќе успеат да се согласат, останува неизвестно.